Значи, целиот овој период, во текот на целиот мандат, изложена сум на навреди и напади од одредени пратеници на опозицијата, односно на Социјалдемократскиот сојуз, но тие стана многу по-жестоки по мојот вчерашен говор на седницата на која дава извештај специјалното јавно обвинителство. Јас вчера имав еден крајно аргументиран, по мене многу објективен говор, дадов јасна подршка за специјалното јавно обвинителство, но исто така, по моје мислење, дадов доволно аргументи за да кажам зошто не се согласувам со работењето и однесувањето на специјалната јавна обвинителка.